Добро дојдовте во студио. Гостин, господинот Трпе Стојановски, директор на МАРИ, тоа е регионална иницијатива за азил, бегалци и миграција за Западен Балкан. Се случува еден екзодус со мигрантите кои што влече корени една година, дури и повеќе наназад. Меѓутоа ситуацијата ескалира. Што прави МАРИ на овој план во однос на бегалците, во однос на криумчарите, во однос на откривање на овој вид криминал? Имате ли тука ингеренции нешто да прави? МАРИ иницијативата е формирана по распаѓањето на поранешна Југославија, како и останатите регионални иницијативи кои што се формирани од владите на така наречениот Западен Балкан, со цел да ги воспостави контактите кои што беа прекинати со распадот на Југославија. Членки на иницијативата од самиот почеток беа земјите од поранешна Југославија, минус Словенија, плюс Албанија, и повеќе или помалу таа конструкција обстојува и денес. До неодамна Хрватска беше внатре, таа излезе од оваа иницијатива и неодамна Косово е примен како нов член во оваа иницијатива. Со самото тоа што владите на земјите од регионот се всушност носители на активностите на ова иницијатива поврзана со миграциите, меѓународна владина организација, се како приоритет се прашања поврзани со миграцијата. И тоа миграцијата во поширока смисла, легалната, нерегуларната миграција, азилот и враќањето на бегалците, прашање кое што е актуелно уште од распадот на Југославија, меѓутоа прашање за кое што не постои доволно политичка волја и кое што е останато на страна. Во сите останати сфери направен е значаен напредок и една од добрите страни е државните представници кои што се во Скопје, кои што потекнуваат најчесто од Министерството за внатрешни работи, во еден период биле во своите држави за време на конфликтот, меѓутоа во денешно време, во рамките на иницијативата, тие се заедно на иста маса, барајќи регионални решенија за надминување на постојните проблеми поврзани со миграцијата. Ама се има чувство дека многу се доцни во оваа ситуација. Значи, прашање за која ситуација конкретно сакаме да се фокусираме, бидејќи се фокусираме за бегалците, за ситуација која што сега ескалира, која што доживеа кулминација, меѓутоа година, повеќе од година се случува и не ја одминува нашата држава, што е очигледно. Проблемот со нерегуларната миграција, тука се и бегалците кои што под закана за безбедноста во земјите од каде што потекнуваат, врват и низ овој дел од регионот, е состојба која што трае многу повеќе години. Се согласувам со вас дека сега е врвната точка или кулминацијата на овој настан, на овој феномен, и се согласувам исто така дека ова состојба која што можеби се предпоставуваше, меѓутоа рамките во кои што се манифестира е над сите проценки и проекции. И прашање е дали ова е горната кота од постоењето на овој проблем, бидејќи многу индикатори упатуваат дека со превенирањето на нивното движење од Африка кон Европа, особено преку Средоземјето, после сите оние катастрофи што се случија, многу од проценките говорат дека всушност мигрантите нема да се намали бранот или бројот во кој што се манифестираат и уште повеќе дека тие повеќе ќе ги користат копнените патишта, каде што всушност е и нашата земја, односно земјите од регионот. Каде што им е посигурно, веројатно, бидејќи по море и гинат. Токму така. Несигурно. Токму така. Значи, бројот на жртви секако дека по копно е помал отколку оној кој што сведочевме дека се случува преку морските патишта. Во таа смисла, земјите од регионот се затекнати, не само од регионот, но и Европа, од обемот низ кој што се манифестира оваа состојба денес, и во тие рамки земјите од регионот, вклучително и Македонија, се обидуваат да бидат дел од некои глобални решенија, бидејќи ова е глобален проблем и само со глобален пристап може да се направи поголем исчекор. Проблемот нема да се превенира. Бидејќи сведоци сме денес дека се повеќе луѓе патуваат и тие ќе продолжат да патуваат. Значи, мобилноста станува се повеќе присутна со развојот на технологијата. Од друга страна, борбата да се избега од опасностите и од борбените жаришта, што е еден од најчестите примери, но не и единствен. Од трета страна и страво да не се затворат границите, што по брегу да се помине, да не се затвори унгарската граница или
да не излезе нешто друго. Видите, Во последните 2 недели има голем наплив на мигранти кои што објаснуваат дека поради стравот од затварање на границата со Унгарија ти сакат што побрзо да поминат. Значи наплив на мигранти по 1000-1500 дневно поминуваат. Да, меѓутоа тој страф од затварање на границата би рекол дека не е доминантен, не е клучен. Бидејќи административни решенија ќе се случуваат и во иднина. Поготово што една ваква одлука за поставување на зид во средиштето на Европа е еден необичен, би рекол непопуларен и сигурно потек кој што нема да го реши проблемот, бидејќи мигрантите ќе продолжат да се движат. Значи тоа е состојба која што не може да превенира еден зид од 120-30 километри. Од друга страна, состојбата со мигрантите може да ја поистоветуваме како вода која што, знаете, кога се растура по земјата, таа си бара патишта. И една бариера од 100 километри нема да го спречат овој феномен. Напротив, тој ќе продолжи. Постојат бројни примери кои што говорат дека воените жаришта, ако сакате и оние на Балканот, само привремено ги прекинуваа некои од главните правци, било да се тоа криминални, трговски или некои други, и тие се воспоставуваат, а во меѓувреме бараа некои алтернативни решенија, и тоа ќе се случува и со мигрантите. Меѓутоа, она што е интересно во моментот е дека земјите од Западен Балкан всушност се обкружени од земји членки на Европската Унија. И во однос на овој феномен ние сведочиме сите заедно дека Европската Унија всушност е немоćна во по-ефикасно превенирање или справување со овој проблем кој што се прелева и преку земјите од Балканот кои што се всушност транзитни подрачја и понатаму бегалците продолжуваат најчесто кон Унгарија, Будимпешта, Виена, понатаму продолжуваат кон Салцбург, кој што е исто така еден од крупните собирни центри, и оттаму веќе се продолжуваат кон земјите членки на Европската Унија. Европската Унија се изјасни дека ќе примат 54.000 бегалци. Како ќе бидат распоредени тие бегалци? Постои ли некој барометар која држава колку може да прими? Бугарија и Унгарија веќе се изјаснија дека не се заинтересирани, дека не сакаат. Како ќе бидат разместени тие бегалци? Постои ли некоја стратегија? Згора се на есен има конференција за Балканот. Зошто? Што ќе се случува на Балканот? Дали ќе се организираат тука некои кампови, дали ќе постои некој план колку бегалци ќе се задржат и дали ќе се задржат на Балканот? Прашањето со миграцијата е едно од најактуелните прашања за сите земји, вклучително и за земјите од Европската Унија, и во последниве години се прават напори да се подигне на највисоко равниште на важните состаноци на министрите за правда и внатрешни работи од земјите членки на ЕУ, но и од земјите аспиранти и од трети земји, се повеќе се разговара за овој феномен. Сведоци сме на неколку проекти кои што ги финансира Европската комисија и кои што значат воспоставување на партнерство помеѓу земјите на дестинација, тоа се најчесто земјите на Европската Унија, и земјите на потекло. Особено кога се говори за земјите од поранешниот Советски сојуз и земјите кои што всушност се земји на потекло од безбедносни причини, како што е Авганистан, Пакистан, Ирак и во поново време Сирија. Така што тоа се првични чекори за воспоставување на некое поинтензивно партнерство, треба многу повеќе време и пред се разбирање, верување, едноставно доверба која што треба да постои помеѓу сите земји во барање на решенија во однос на овој проблем. Во таа смисла Европската се чини дека тука во прашање е висока политика, нели, на Европската Унија, меѓутоа сега очигледно стануваат сите свесни дека веќе нешто мора да се направи. Какви се тие конкретни чекори? Значи, станува збор за феномен кој што многу тешко може да се менаџира, поготово што и Европската Унија внатре е прилично хетерогена од аспект на приоритетите, националните приоритети на земјите, и преку примерот што го споменавте вие гледаме какви се всушност политиките на секоја земја кои што треба да се презентираат со еден деноминатор, како еден глас од страна на Европската Унија, што во моментот не постои.
И ова прашање и понатаму за долго време ќе биде прашање на, да не кажам раздор, меѓутоа на значајни разлики помеѓу земјите на Европската Унија, што секако се должи и од географската, политичката и од други карактеристики на секоја земја внатре во рамките на Европската Унија. Бидејќи она што се случува денес во Грција како земја членка на Европската Унија, или Италија, или Шпанија, па и Португалија, вклучително и Малта, се настани кои што ги доживуваат овие држави на многу подиректен начин споредно со останатите држави од Европската Унија кои што најчесто се земји, посакувани земји или земји на дестинација. И од тука гледаме дека на ова прашање многу тешко ќе се дојде до единствено решение. И ова што сега се постигна во рамките на Европската Унија е значаен исчекор напред, бидејќи за прв пат имаме некакво решение на кое што се тргнува и сигурно дека ќе се бараат дополнителни прецизирања или поголема солидарност која што е неопходна, на која што повикува Европската Унија, меѓутоа многу често таа и не постои, недостасува. Од тука е многу важно нашите земји од регионот, вклучително Република Македонија, која што е на ударот и можеби во едно неповолно географско или политичко обкружување во моментот, да ги проектира своите приоритети, своите интереси и соодветно на тоа да презема мерки кои што ќе се темелат на основа на националното законодавство, на основа на меѓународните инструменти кои што во однос на бегалците имаат повеќе аспекти, но две се клучни. Тоа е хуманата, човечката димензија, која што мора да биде препознаена и соодветно постапена, и секако безбедноста, која што условно ќе кажеме како втора, меѓутоа многу често може да биде и приоритетно перцепирана. Тука се надоврзуваат и другите, економските и така натаму, меѓутоа ова се два клучни моменти за кои што секоја држава, сериозна држава, треба да покаже прилично балансиран пристап во нивно препознавање и во нивно остварување. Македонија не се покажа баш во најдобро светло во однос на мигрантите досега, што во однос на законот кој што беше сменет, во голем дел во однос на прифатните центри кои што наликуваат на затвори. Има ли сега стратегија, има ли визија што ќе се прави во иднина со ситуацијата ескалира, може да се каже дека ескалира. Што ќе се прави по тој однос? Критични точки се меѓу зоните исто така. Јас би сакала да го објасните прво делот сега, има ли некаква стратегија, визија, нешто да се прави, а потоа и што на тие критични точки да се... Во пристапот на Република Македонија кон остварување на стандардите за членство во Европската Унија се направи значаен исчекор пред неколку години кога се донесе стратегијата во однос на миграцијските политики за периодот 2009-2014 година. Во меѓувреме се отпочна и со правење на миграцијските профили за секоја земја и Македонија во тој период кога стоеше и подобро во однос на пристапот во преговорите кон Европската Унија, имаше добра динамика, добар чекор со задачите и со времето. Меѓутоа, исто така впечаток е дека многу од овие документи всушност формално се верификуваат, додека внатре недостасува нивно соодветно ажурирање и прилагодување кон состојбите. И тоа е прашање кое што сметам дека треба да добие во важност и поквалитетно да му се пристапи на ова прашање. Во однос на актуелните состојби сега, мора да се има во предвид дека говориме за глобална состојба, феномен кој што е од светски рамки. И во тие рамки е неопходно интегрирано пристапување, а тоа интегрирано пристапување недостасува. Го гледаме тоа и преку политиките на Австрија, Унгарија, со обидот за градење на зид и така натаму, со некои проекти кои што се, да не кажам лицемерни, меѓутоа кои што се наметнуваат, се остваруваат и Македонија партиципира коректно во однос на нивната. И во таква ситуација сакате да кажете дека не постои можност за соработка меѓудржавна или? Значи, мора да се има во предвид дека непостоење на квалитетна соработка секако не е тоа новина. Тоа е факт на јужната страна. И што подобро е таа состојба се надмине. Меѓутоа, кога се говори за миграцијата, всушност, тука мора да бидеме и реални, дека станува збор за феномен кој што на различен начин се перцепира од едната или од другата страна на границата.
И без тоа што ние говориме за регионален пристап, за регионална иницијатива, националните интереси најчесто, особено во овој конкретен случај, се покажуваат колку се тие впечатливи и различни. Така што, бидејќи немаме ние регионален пристап или уште повеќе европски пристап во решавање на овие актуелни бранови, секако дека она што го споменав, мора да се преземаат мерки, да се гледа и малку подалеку од другата страна на хоризонтот, со цел мерките да бидат ефикасни, прагматични. Бидејќи од друга страна Македонија не може да биде земја која што ќе покаже, би рекол, различни, повисоки стандарди во однос на менаџирање со овој проблем, кога таа е мала земја, кога има прилично богато искуство и од 99 година наваму, со приемот на огромен број бегалци и со нивно сместување. Сега се случува феномен поразличен, меѓутоа со исто така масовни приливи. И она што ќе се презема од страна на Република Македонија од властите, мора да биде на некој начин балансирано со мерките и активностите кои што ги преземаат и останатите земји од регионот. Секако дека мора се води сметка за човечката димензија, да се укажува што повеќе не само разбирање, но и поддршка и сервисен пристап спрема бегалците, бидејќи меѓународното право ги препознава како лица на кои што им треба соодветна заштита, меѓународна заштита, особено за оние кои што бегаат од земји каде што се случуваат воени дејствија. Сирија, например, беше спомната дека веќе над 4 милиони сиријци се принудени, тие се бегалци, тие се наоѓаат некаде, се движат. Тоа не е единствениот број. Секако дека и другите земји затекнати со воени конфликти придонесуваат во оваа бројка, но и други причини кои што се јавуваат, бедата, сиромаштијата, кои што веројатно треба да се перцепираат и да се третираат поинаку отколку бегалците од земјите кои што бегаат заради непостоење на безбедност. Добро, велите дека Македонија не може многу да одскокнува од тие стандарди, како единка, меѓутоа Македонија може да направи нешто што е во незините можности. Вие сте и професор на Факултетот за безбедност, една стратегија што да се направи со тие луѓе, како да се постапи кога пристигнуваат во државата, значи хуман третман и да се задржат стандардите, меѓународните стандарди. Меѓуграничните зони се жаришта каде што може да избие епидемија, каде што луѓе спијат по тротоарите, по бетоните, нема јавни тоалети или не знам каква е ситуацијата сега. Таква е ситуацијата во Гевгелија, таква е ситуацијата пред влезот во Србија. Во Белград парковите се полни, во Гевгелија парковите се полни. Што може да се направи? Тоа не верувам дека е некоја страшно голема инвестиција на државата, меѓутоа потребна е волја, нешто. Може ли да се организира превоз, например, бегалците од Гевгелија директно со специјални возови да се носат? Значи, убаво е што во вашиот пристап го препознавам хуманиот аспект, меѓутоа проблемот е прилично комплексен. И ако секоја држава... Но не верувам дека е нешто тоа скапа инвестиција. Тоа е ужасно скапа инвестиција. Тоа е состојба која што не само финансиски, но бара и други ресурси. Например, пред неколку години слушнав бројка дека еден бегалец во земјите на Европската Унија годишно чини околу 20.000 евра. Сега добиваат околу 6.000, ми се чини така, Европската. Не, трошоците кои што подразбираат сместување, храна, знаете заштита, што, безбедност. невладиниот сектор до сега се грижеше, не видовме нешто дека државата покажа кон тие бегалци. Значи целиот товар беше на граѓаните и на невладиниот сектор. Значи, дали е редно веќе државата нешто да вложи за да не се соочи со катастрофални последици или да не биде и понатаму посочувана како земја каде што не хумано се третираат овие луѓе? Прво би сакал да појаснам дека државата, било која држава, вклучително и нашата, и можеби најдобро може тоа да го анализираме, живееме во ова окружување, дека државата инвестира извонредно големи ресурси во актуелниве состојби. Замислете само полициски службеници, работни часови, нивна мобилизација. Тоа е нешто што не го гледаме, ние не го рачунаме, меѓутоа ако го нема тоа, проблемот ќе биде во многу поголеми размери. Мобилизирање на резервен состав за да се постави на критични точки, бидејќи државата мора да го штити својот интегритет.
Од друга страна, да постапува со бегалците или со мигрантите, вклучително и нерегуларните мигранти, на начин на кој што тоа го пропишува меѓународното право и секако ратификуваните меѓународни документи во националното законодавство. Од друга страна, станува збор за бројни ангажмани на државата, но се согласувам со вас дека тие се недоволни во однос на оваа состојба. И тоа особено го видовме и го потврдивме преку престојот и сместувањето на мигрантите во прифатните центри, кои што, иако се правеа во некое време, пред 10 години, и најчесто беа празни или полупразни, што е добро така да биде и понатамо, одеднаш се покажа дека тие не се одржуваат во најдобра кондиција и уште повеќе се со недоволен капацитет во вакви ситуации кога имаме ескалација на новија не е состојба. правен за странци, тоа беше стара градинка, неупотребувана и која што не е наменета за 500 луѓе, туку за 100 луѓе. Да, информациите што јас ги имам се дека намената на тие простори беа за друга цел. Но, се согласувам дека е неопходна поголема синтеза на она што го прават државните институции со невладиниот сектор, кој што покажа многу високи човечки, етички и секакви вредности во однос на овој феномен и секако дека многу покоординиран настап ќе донесе, би рекол, амортизирање на овие острици со кои што ги гледаме, факт се случуваат и на подрачјето на Република Македонија. Меѓутоа, покоординиран настап, кој што земјите од регионот ја посакуваат Европската Унија да ја видат како лидер во однос на презентирање, на преземање на глобални мерки со кои што овој феномен ќе се стави под контрола. Измените кои што се случија во законот се во позитивна насока да се евидентираат одредени состојби кои што претходно државата ги немаше, не ги знаеше. А прашањето на бегалците покрај човечката димензија и навлегува во многу аспекти на безбедносниот сегмент, особено кога то се луѓе кои што страдаат, кои што бегаат да спасат жива глава, ама еден мал број меѓу нив се злоупотребени и за други безбедносни цели. Токму поради тој закон, поради непостоењето на таа регулатива се појавија и криумчарите, се појавија, нели, ги носеа организирано преку Македонија нешто што го немавме или не го знаевме дека постои во државата. Значи масовно се појавија криумчари, трговија со луѓе. Добро, значи криумчарењето со мигранти, да, значи, кога имате податливи елементи, тоа се мигрантите кои што го одбираат овој правец да се движат кон некоја нивна цел, видовме дека се формираат и криминални групи. Може би локални, најчесто регионални, и кои што гледаат можност за брза и лесна заработка. И во таа смисла, уште пред известно време, кривичниот законник на Република Македонија доста жестоко ги дефинира и ги санкционира овие действија и сметам дека е тоа добар чекор во градење на една остра, сериозна казнена политика со која што ќе може самата казна да има и превентивна цел. Меѓутоа, секогаш кога имате податливост, криминалните групи ќе постојат. Дури видовме во еден момент некоја, би рекол, општа перцепција беше во недостиг на такви спреги помеѓу криминалци од Македонија, криминалци од соседните земји всушност се јавува и на територијата на Македонија, што говори за лукративниот аспект на овој бизнис, а од друга страна можноста да се пренесат луѓето од една до друга цел и тоа сериозно се наплати, бидејќи станува збор за кога ќе се земе во предвид група од 20, 30 или повеќе мигранти, износот кој што го остваруваат криминалните групи е значителен. Дури има изјави дека се земале пари еднаш, па уште еднаш, на исто лице, а по трет пат, мислам... Да, повеќе кратно повторување. Ја спомнавте и трговијата со луѓе, која што е различен процес или действие од криумчарењето на мигранти, кое што криумчарењето мигранти најчесто се случува за да се пренесат нерегуларно мигранти од една земја во друга или преку неколку земји, додека трговијата со луѓе е посериозно кривично дело, кое што упатува на
подобро изградена мрежа помеѓу сторителите, организаторите и жртвите, најчесто мигрантите, злоупотребени поради нивната инфериорност, и понатаму со цел да се создава профит на нивната немоќ. Било да е тоа за сексуални цели, за искористување на работната сила или оние уште поболни случаи на злоупотреба, односно земање на органи и така натаму. Вчера и Amnesty International упати препораки до владите на земјите од Европската унија, особено Македонија, Србија и Унгарија, во овој дел да ги почитуваат човековите права, да ги применуваат меѓународните стандарди и да им овозможат право на азил. Што е следно? Што треба? Еве, ги добивме препораките. Меѓутоа, тоа се препораки кои што имаат многу голема длабочина. Значи, согласни сме дека тоа се стандардите што треба да се почитуваат. Меѓутоа, како? Со која структура? Дали државните службеници се доволно тренирани да ги препознаат и да ги заштитат човековите права? Уште повеќе да одговорат на тоа? Значи, тоа е сложен процес кој што се прави во континуитет. Дали доволно континуирано и квалитетно, тоа е друго прашање. Меѓутоа, процес во кој што државата мора многу повеќе да инвестира за да има подобри, да овозможи подобри услуги или подобар сервис. Проблемот на ова подрачје, кај што и Република Македонија е дополнително оттоварена од причина што станува збор за сиромашни земји, кои што и во онака сиромашните услови се соочуваат со феномен во кој што треба да се инвестира на повеќе основи и спрема мигрантите, спрема бегалците, но од друга страна и во квалитетен настап на државата, во опремување на надлежните институции. Тоа е апсолутно сложен процес за кој што Европската комисија е свесна. Во изминативе 10-15 години драматично многу инвестира во градењето на капацитетите на државите. Сега, кои се резултатите? Има напредок, меѓутоа секако дека не сме задоволни со тој напредок и треба да се размислува како поефикасно, како подобро ќе се искористуваат овие ресурси и во вид на донации и оние кои што државите ги двојат од своите национални буџети. Тоа повторно не враќа на прашањето какви се политиките, колку се тоа квалитетни политики, колку се тоа реални политики и тука привично хендикепирано стојат земјите од регионот во препознавање на миграцијата и во нејзино вградување во би рекол секојдневните политики кои што се остваруваат. Бидејќи богатите земји апсолутно немаат против миграцијата, меѓутоа тие ја селектираат структурата на луѓе кои што ги привлекуваат и кои што ќе помогнат кај нив во развојот на државите. Многу земји може да се анализираат како позитивни примери каде што го развиле, го подигнале својот национален приход, токму врз основа на присуството на мигрантите кои што прилично добро се имаат вклопено и придонесуваат за развој на тие состојби. Она што е хендикеп за Македонија и за сите земји од регионот всушност е одливот на едуцирана, на квалитетна, работоспособна популација. И тоа е всушност сериозен проблем за кој што треба се размислува како ќе се задржуваат тие луѓе тука. А има многу причини кои што придонесуваат за оваа состојба на одлив, би рекол, на едуцирани луѓе надвор од нашата земја. Што е сериозен проблем и што е навистина тема посебна што треба да се обработи. Меѓутоа, еве, јас уште еднаш ќе се задржам на Македонија и едно практично прашање, значи, за што треба да се направи за да им се обезбедат нормални хумани услови? Што практично треба да се направи на мигрантите? Значи, она што сака да го видат граѓаните. Не сака да ги гледаат како се качуваат преку прозорците на возовите, како се тепаат за да влезат, па мајката останала, детето влегло. Да не се фрла џубре, да има јавни тоалети, да има шатори, можно ли е шатори, кампови некаде да се постават? Значи, тоа е прашање Зарем е тоа нешто толку тешко или постои тој страв па да не се стационираат тука? Значи, говориме за феномен кој што е извонредно сложен и комплексен. И каде што вие само
додирнувате некои теми кои што се актуелни, може би и под некоја психолошка обсервација во моментот, меѓутоа кои што треба да бидат дел од една балансирана политика. Значи, говориме за ненормални услови со кои што нашите земји се соочуваат со овој феномен во моментот. Прашање е дали и како може да не бидат толку атрактивни нашиве земји, за да бидат на патот на бегалците до некоја нивна дестинација. Тоа е едно интересно прашање кое што треба уште во нека претходна фаза да се... Говорите тоа како да се заобиколи Македонија? Значи, како да се заобиколи, например, Балканот? Дали е тоа можно? Веројатно тешко, бидејќи уште во историјата патот на свилата, или Виа Игнација, или Балканскиот пат, врвел преку овие подрачја. Но, замислете што ќе се случи ако хипотетички сите останати алтернативни правци се спречат и целиот тој канал да биде всушност преку коридорот на Западниот Балкан. Предпоставувате ли зошто би била таа конференција за Балканот на есен? Европската Унија може би има некаков план за Балканот по однос на мигрантите? Секако дека конференциите кои што ги иницира пред се Европската Унија, се со цел да се надминат некои состојби. Меѓутоа, проблемот е што многу често реакциите се случуваат отпосле. Например, во Сараево постои регионалниот совет за соработка, кој што имаше надлежност да биде координатор или еден вид антена во однос на регионалната соработка на Западниот Балкан, и тој постои од 2008 година. Се направи регионална стратегија за соработка во повеќе аспекти во однос на криминалот, корупцијата, човековите ресурси, миграциите и така натаму. И кога расправавме во 2011 година во однос на остварување на модулот за миграцијата, некои бирократи од Европската комисија едноставно рекоа миграцијата не е приоритет за Балканот и едноставно немаше средства, не беше спомената поддршката на тој феномен. Значи, тоа се проекции кои што може да бидат точни или неточни, во случајот неточни, и кои што се случува. Значи, кога веќе имаме експлозијата на феноменот, после сите настани состојбите во Ирак, Авганистан, Сирија и така натаму, можеше само се насетува дека ќе имаме вакви експлозии на миграцијски бранови. И тоа ќе продолжи, бидејќи причините поради кои што се случуваат, поради кои што луѓето се одлучуваат на комплексни, неизвестни миграцијски движења, продолжуваат. Значи, во таа смисла, многу е битно државата да има визија за тоа како ќе се соочува со проблемот или уште повеќе како ќе ги превенира дел од овие миграцијски бегови кои што се случуваат и преку подрачјето на Република Македонија. И секако ако тоа успее да го направи, зашто една мала држава многу повеќе напори треба да внесува, останува прашањето за сите конкретни случаи кои што ќе ги има на своја територија на подобар, на поквалитетен начин да ги менаџира. И со подобри сместувачки услови, и со подобри, похумани услови за комуникација, односно одлучување во однос на барањата, било какви да се на овие луѓе, и уште повеќе како тие што продолжуваат кон север, ќе може тоа да го прават, би рекол, по-нормално, отколку што е тоа сега. Бидејќи гледаме со мерките на затварање на границата за одреден период и создавање на некаков застој, всушност државите и немаат концепт, немаат проекција како да се справуваат со... Што би се случило ако Србија затвори границата? Па, ние гледаме дека се случуваат такви решенија. Примерот со Унгарија што го споменавме, или некои други административни мерки кои што ги преземат некои. Што би значило за Македонија? Токму затоа, велам, мора да се има проекција како да се постапува кога се бара регионален или глобален одговор на овие предизвици, но и како државата ќе може да се спаси, да преживее, ако биде едноставно препуштена сама да се соочува со овој наплив на бегалци. УНХЦР и партнерите по пара 5,5 милиарди американски долари, а добија четвртина. Бегалците со ова ќе се соочат со сериозни
кратења на хуманитарната помош, на храна, на лековите. Ова уште е еден удар по бегалската криза. Што практички значи ова? Значи, УНХЦР има своја проекција и таа е прифатена од сите земји членки на Обединетите нации, каде што и Република Македонија. Меѓутоа е многу битно политиките кои што ги практикува УНХЦР да бидат прилично добро избалансирани и да се оствари синергија со политиките на секоја земја, во случајот на Република Македонија. И секако дојдовме до прашањето дека е ова сепак скапа работа, дека бројките изразени во милиони евра се недоволни за да се решат одредени состојби на одредено подрачје. Бидејќи УНХЦР е присутен во сите земји и ја олеснува состојбата на бегалците или се труди да создаде подобри услови, што е апсолутно позитивно, меѓутоа во тој дел е неопходна поголема синергија со националните власти во градење на тие мерки. Но, исто така, не секогаш пристапите на меѓународните организации се идентични со приоритетите на земјите. Така што тоа е прашање кое што исто така мора да се прифати како реалност, бидејќи случајот на Македонија, повторно од 1999 година, е добра полука за тоа што Македонија стори и колку меѓународната заедница и меѓународните организации помогна да се растовари тој товар, недоволно, во однос на реалните проблеми, на реалните состојби и на решенијата кои што следуваат. Се согласувате ли дека генерално се доцне за овој проблем со мигрантите? Говорам на глобално ниво, говорам за делот на Европа, на Балканот, ние како држава? Па, знаете, мигрантите се и ранлива категорија на кои што најчесто се профитира. Било да е тоа за некои внатрешни цели, или ако сакате, мигрантите се и најранлива категорија од аспект на нивно регрутирање и, би рекол, присилување или принудување или наведување да бидат жртви и да бидат дел од криминални групи. Ви благодарам на разговорот. Ви благодарам за поканата.